Добро вечер. Повторно во отвореното студио на 1ТВ. 1ТВ е местото за сериозни обществено-политички анализи. А после ваков викенд во кој што се случува и во земјава, и во Европската Унија, така важни настани, ние имаме просто должност да ви понудиме и вечерва занимлива дебата со моите двајца гости, на кои ќе се осврнеме и на оваа внатрешно-политичка и на оваа надворешно-политичка тема, која што веројатно и меѓу себе имаат некакви допирни точки. Вечерва со мене се Зоран Димитровски, мој колега новинар, уеденик во Фокус. Добра вечер. И колегата Петар Арсовски, наш познат аналитичар, кој што го користиме сите телевизии, затоа што Педжа секогаш има некоја добра анализа да извади од ракав. Колеги, добро вечер. Еве да тргнеме веднаш со вашите првични оценки за тоа, Педжа, може би и од тебе да почнем, со тоа што се случуваше во Социјалдемократскиот сојуз и евентуалните реперкусии кои што треба да ги очекуваме во наредните недели околу таа поголема тема за практично регенерирање на власта, кадровско регенерирање на власта во Република Северна Македонија. Па да, види, промените кои се случија во СДСМ практично вчера. Вчера. Се едни од поголемите тектонски промени во било која партија во подоцнежната историја на Република Северна Македонија, како што велиш. Тие се секако драматичен потек и за СДСМ и ќе видиме сега дали ќе се репрекурираат во власта. Мислам дека дополнително ќе правиме анализи што тие предизвикале и каков бил конечниот ефект. Меѓутоа, како комуниколошки, како условно речено PR потек, се добри. Бидејќи му овозможуваат на премиерот да излезе на зајав од, бидејќи тој во моментот ги менува како претседател на партија, не како премиер. Овие функционери му дозволуваат една когнитивна дисонанца, односно му дозволуваат да престанат гласачите да го прецепират во една стереотипна варијанта. Туку му овозможуваат повторно да му обрнеме внимание. Тој беше во опасност да се заглави во еден, условно речено, во еден наратив во кој луѓето, гласачите ќе почнат стереотипно да го доживуваат дека не го испорачува тоа што го ветува. И високите очекувања за така наречената операција метла, што е невкусен термин во основа, го носеа во опасност да продолжи да крвари рейтинг, што се случи на председателските избори, без да може да си помогне со некаков рез. Ние такви обиди сме гледале и предходно во нашата политичка историја. ВМРО-ДПМН имаше еден таков обид со така наречениот нов бран. Тие се обидува и движење да направат и движење се обидува да направат со едно со друго, па не успеа тоа. Така е, нивното успешно ребрендирање беше кога се ребрендира од црвени во протоколови, тоа беше кога дојде Никола Гурев. Добро, ама на ниво на симболи, не на ниво на кадри. Па не и на ниво и на ниво на каде кога доживувавме кадри, така се сеќавате претходно, и ги памтевме ВМРО-ДПМН како забрадени кои мафтаат со црвени знамења на плоштада и викаат смрт за албанците. А тој ги трансформираше во една технократска јапи партија, малку со костуми, малку со кравати. Тоа ребрендирање успешно го изведе. На ниво на имидж. На ниво на имидж. Не се, Заев си обезбеди некаков простор дека наредните негови потези ќе бидат доживеани со должно внимание. Тропна на масата. За сега во собствената партија. За сега во собствената партија. И сега го има вниманието на јавност. Што ќе направи со тоа внимание, зависи од тоа колку успешно таа трансформација ќе пресели во на Илинденска. Зоран, дали може би и не отиде над очекувањата со вака една масивна, практично од општински комитети до сите клучни луѓе во партијата, не отиде над очекувањата на јавноста со овие кадровски промени? Јас што мислам дека и уште на почетокот пишував кога беа најавени тие така наречено метла, нели? Дека тоа е еден вака популистички потек, односно еден PR кој што треба да задоволи одредени размислувања во јавноста за тоа во кој правец се движи владата, дали има проблеми, дали треба да се реконструира и така натаму. И уште тогаш напишав и сега се потврдува тоа дека фактички она што треба да се случува внатре во партиите, кај нас во Република Македонија, треба повеќе да биде во сферата на на партиите, не на јавноста. И мислев дека една таква масовна смена, која што е така театрално направена, на драматичен начин, дека идејата е само да испрати некаква порака во јавноста, а во суштина станува збор за тоа дека кај нас партиите се уште, ние сме се уште партократско општество. Кај нас партиите се главни што одлучуваат за се. И да е тоа некоја нормална демократија, нели, на Запад, никој нема да посветува внимание на тоа какви смени има во партиите. Нели? Кај нас тоа се доведува на ниво на обществен феномен, каде што сите очи наши се вперени
колку се подпредседатели ке смени Заев, па направил чистка, на сите им покажал и така натаму. Иако велам, тоа е еден вообичаен чин. Јас повеќе би сакал да видам во оние ресори, пред се зборувам за државата и за институциите на државата, каде што не функционира или каде што се забележани најголемите проблеми на оваа влада, да речеме, во функционирањето, каде што е потврлено, каде што имавме разни афери од тендери и така натаму, да видиме директна одговорност, лична одговорност. Затоа ова забелешка која денеска ВМРО официјално преку пресконференција му вели, мислам дека беше некој од нивните подпредседатели. Јавноста помалку интересира што си поднел оставка подпредседателот на партијата, повеќе интересира тој истиот министер дали ќе си подземе. Не, во граѓанско... Не би сакал сега со ВМРО да помалку. Во граѓанското обштество пред се личната одговорност е важна. Ја не сум уверен дека колективното партиско тело со шесте подпредседатели, пет подпредседатели, е виновно за... тоа е веројатно виновно за рейтингот на партијата. Ама тоа е, нели, внатрепартиски проблем. Добро. Но дали е виновно за оно што се случува во државата? Да го исцедиме уште малку тоа внатрепартиско и воопшто партиско прашање. Ова реално е притисок и вез другите партии, не само во власта, и туку и надвор од власта, или мислите дека нема да се рефлектира со тој вид на, како да кажам, сега подигната летвичка воопшто во сфаќањето на тоа што треба се прави кадровски, воопшто на политичката сцена и партиската сцена во Македонија? Мислам дека на острата страна на таа стрела ќе се најде дуј многу брзо. Мислам дека драматичните промени во СДСМ, се согласувам. Знаете како, во таква партиска промена, невозможно е вие да направите операција скалпер. Та е невозможна, во смисла на тоа дека може би некој од тие обштински комитети или некој од тие членови... Зато се вика операција метла, не се вика операција четичка за Заве. Четичка за Заве. Може и некои не заслужуваат да бидат сведети, може би некои заслужуваат. Мислам дека Заев одлучил, како што го толкувам јас тој потек сега, ние не сме во неговата глава, не можеме точно да предвидиме што е неговата политичка стратегија, мислам дека одлучил дека му е политички поопортуно да ги смени сите и да преговара од позиција на тоа кого ќе прими, а не кого ќе избрака. И тоа мислам дека во оваа ситуација во која се уште зборуваме за некаква Византија во СДСМ, може му било политички поевтин потек. Во секој случај се согласувам дека дел од потекот е под притисок на јавност, под притисок на PR, на пораката која ќе ја прати. Но, знаете како, вие тука немате точно мерило, кој е тој кантар кој може да ви каже точно колку луѓе од централниот одбор би биле доволни за граѓаните да помислат дека метлата не е козметичка операција, туку е на вистина суштинска метла. Па, добро, и тука Заев нема простор за импровизација. Во анализите на перцепциите на јавността, веројатно и тоа може да се измери после известно време. Веројатно овие потези, предпоставувам дека таа голема партија го има и тоа предвид. Пресметале дека ќе има некакво помрднување во перцепцијата на јавноста, дека нешто сепак се случува. Се согласувам, но од комуниколошка гледна точка, овој потек ќе му донесе поголем бенефит. Најмногу заради тоа што ќе му обезбеди слобода наредните негови промени да се доживеат посериозно. Бидејќи веќе го доживуваме таа операција, веќе ја доживуваме посериозно по оваа промена. Што се однесува до оригиналното прашање, знаете како, пораката од председателските избори, која Заев вети дека ја примил, беше упатена и до СДСМ и до ДУИ. Подеднако, ако ги гледаме процентите... И до ВМРО-ДПМН. И до ВМРО-ДПМН, но сега зборуваме за оваа коалиција на власта. Многу занимливо што на крајот на криштата опозицијата која ги загуби изборите ликува за промените во власта, губејќи веројатно можност и таа самата нешто да направи од реформи во своите редови, ако ништо друго, имајќи неколку порази за себе. Ама не сум сигурен дека опозицијата по прашање на собствените промени има право на собствено мислење. Мислењето е оцелено. Не знам, може би е оцелено, може би е на далинско. Но пораките од председателските избори за условно незадоволство беа посериозни кон ДУИ, одошто кон СДСМ, ако ги мериме во проценти. ДУИ имаше ерозија на поголем процент од нивните гласови, одошто СДСМ. Во таа смисла, ако тие не ја сватиле пораката од изборите, ако не ја сватиле од метлата на Заев, тогаш ще мора да сватат кога ќе се составува новата коалиција. Тука, теоретски, може да се појави некаков отпор од министрите на ДУИ, кои постојано мантраат дека тие одговарат пред Ахметија, не пред премиерот. И тие имаат автентично политичко право, ако Заев нема избор да ги смени, да кажат дека
Дори Ахмети има право да каже дека ништо нема наменува. Да излезе со истите, со истите кандидати. Но замислете како ти изгледа таа ситуација утредента во влада. Заев сменил се, Ахмети не сменил ништо. Кон кого ќе се насочи поголемиот дел од незадоволството од вториот ден од владата понатака. Така што Ахмети не само заради потегот на Заев, кој му прави дополнителен притисок, но и за, треба да е сам заинтересиран за, да ја слушне и да ја разбере пораката што му ја пратил електорат. Има ли таков интерес Жоро кај Ахмети и воопшто во ДУИ? Па ние гледаме дека од почетокот испоред изјавите на Артан Груби, Бујар Османи и сите други дека ДУИ добро си ја врши работата во владата и нашите кај нас нема потреба од метла. Споредивно мислење. Споредивно мислење, кај нас нема потреба од метла, тоа постојано го говоре. Веројатно тоа е на мене, тоа се разбира, тие постојано комуницираат со оној дел од јавноста кој што е нели нив ги гласа сметаат на граѓаните албанци и сметаат на таа улога бидејќи ДУИ веќе 19-20 години во власта. Од друга страна постои гледаме во редовите на да, може нешто малко, нешто помалку, да, малку повеќе им дадов. Но прилично долго. Од 2001 година. Практично на цела генерација израсната на коридорите на власт. Така. И кај нив е секогаш проблем, нели, она што го вели Педжа, да премиерот одредува кој од кој министер евентуално би се ослободил, ако тоа не го одобри. Се разбира, тоа е коалициона влада. Меѓутоа, премиерите кај нас, било кој до сега, не успеа да, ако може така се каже, да влезат во нели, албанскиот табор и да ги менуваат министрите. Но, мислам дека е многу поважен делот овде со... Многу поважен. За владата се разбира, важно е што ќе се случува меѓу ВМРО-ДПМН и ДУИ. Но, важен е оној делот што вие велите дека опозицијата не само што не умее да го препознае моментот дека треба да направи соодветни резови во своите редови или да направи ресет на својата политика, затоа што ова ако ништо друго на крајот е пиаровски ресет на за создавање на нова енергија некаква политичка. Кај ВМРО-ДПМН тие се уште заглавени во прослава на изборните резултати, кои што беа такви какви што беа и за нив беа поразителни. И она што се случува на теренот, гледаме дека кај СДСМ имаше одговорност, имаше оставка на пратеник заради една афера која допрва треба да се истражува. Кај нив не допира... Не функционира тука. Не само што не функционира, туку тие одат на тамошно барања дека имаме работа нели со криминална власт со хунта, која што треба конечно да метлата дека треба да го измете и Заев и така натаму, одат на таа реторика. Меѓутоа, значено во целата таа приказна е што нивното гласачко тело исто тоа не го бара. Нивното гласачко тело, сега зборувам за веројатно структура, затоа што на крајот се двете партии се борат за делот граѓаните неопределените, меѓутоа нивното гласачко тело не реагира и не бара промени внатре во партијата, што е индикативно. Добре. А сличното, мислам дека истото тоа се однесува и на ДУИ. Не гледам како нивното гласачко тело бара да се менуваат министрите. Добро, кога сме веќе кај индикативни работи, бидејќи сме долго и ние посматрачи на целата оваа политичка сцена во Македонија, јас просто не можам да се сетам на вака масивна промена, а да сепак унисоноста на партијата остане прилично ненарушена еве 2 дена после тој настан. Значи, ние не видовме некакви лути изјави, некакви каприциозни изјави, дури не видовме дека и кујни се активирали така натаму, а доздавме со задоцнување дека оставките биле понудени од страна на потпредседателите, самите ги понудиле. Не е ли тоа пише нешто ново оној СДСБ кој што честопати знал да биде кој уклин, кој уплоча, мислам, да вреќа со рогови. Па никако што го паметиме СДСМ, Византијата таму секогаш била по јака од што во ВМРО-ДПМН. Во ВМРО-ДПМН биле едни по-концентрирани, по-условно речено, хиерархиски устроени. А, и повеќе, устроена, да кажеме, на војна дисциплина. Така, по-една сериозна дисциплина, со тоа што, знаеш како, кај ВМРО несогласувањата секогаш биле со буткање на рака на маса. А кај СДСМ секогаш биле со клоцање за црваници под маса. Така што ние не знаеме дали овој навидум мир и ова фина цивилизирана атмосфера која влада е после масовната операција, ќе се задржи во наредните недела две и yes, така натаму, или одеднаш ќе почне некаков италијански штрајк. Морам да ви кажам дека денеска ми беше гостин во дневникот Лјупчо Николовски, новиот организационен, новиот генерален секретар на СДСМ, и малку го изнедев со прашањето, добро вие на кого прифаќате? Припаѓате да Шекериски или да Заев? Добро се снајде. Да го цитираат на повеќе. Добро се снајде, единството ние и така натаму. Меѓутоа, де факто, сега ова е вака напрен влез. Ја едно предворие за оно што не чека со владата.
Денеска јас обидов да расчистам што всушност Заев може да прави од формално-правна страна и ми беше речено од експерти правни дека заправо Заев, бидејќи веќе доаѓа до лимитот на една третина сменети министри до сега во мандатот на оваа влада, дека кога ќе надмине деветиот министр, тогаш нема да има потреба да врати мандатот, туку ќе мора да се гласа целата влада наново. А тоа значи е еден маневрски простор кој што му дава можност за повеќе, дава можност за повеќе и можеби тој притисок сега за очекување ли дека ќе се пресели кај Дуи. Има ли таму сигнали кои сепак на страна овие сите, да кажам, малку застарени изјави, зашто потоа следуваа средби меѓу Али Ахмет и Заев, исто така, кој, од кој ние немаме детали, дека сепак и таму нешто што ќе се случува, што сепак му дава час и на Али Ахмет и да го подобри угледот свој во јавността, не само можда и меѓу неговите онака најтврди гласачи. Мислам дека кај Дуи има два процеса, ако можам така да генерализирам. Едниот е процес и тоа се виде во комуникацијата со председателот на државата Пендаровска во врска со изборот на директорот на Агенцијата за разузнавање, со кој Дуи не се согласува, изрази таков револт. Се покажува еден, со тоа се демонстрира еден страв кај Дуи, дека може да бидат сменети од владеачка партија. Што значи дека тоа? Во парламентот, дека постои едно крило во СДСМ, ние знаеме, дури јавно господинот Мухамед Зекири како пратеник и некои други структури во СДСМ, кои постојано зборуваат за тоа дека Дуи е премногу долго на власт, премногу се има инсталирано во сите процеси, дека нема одговорност за корупцијските скандали, дека биле дел од претходниот режим и дека дел од нивните министри продолжуваат на таков начин да се однесуваат и дека ние треба конечно да се ослободиме Дуи. Таа струја во СДСМ не е мала и тоа го знаат во Дуи, дури има јавни нели препирки со дел од тие пратеници. Така што тој страв кај Дуи секогаш постои. И мислам дека тоа кај Али Ахмети од една страна создава нервоза, што ако ние не се согласиме сега на одреден дел од министрите, па дали ние ќе останеме на, нели, во опозиција, што е за Дуи рамно на, нели, рамно на непостоење на партијата. Да, безмислено постоење. Безмислено постоење. Од друга страна пак, со поставување на таков тип на несогласување, како што беше ова во контекст на изборот на директорот, со председателот Пендаровски е, покажување сепак некаква сила во контекст на тоа дека ние сега ќе бараме други компензации, евентуално ако правиме нова влада, ќе бараме ресори кои што сметаме дека се за нас позначени, затоа што не ни дадовте ова или она. Добро, но, тоа се секогаш може да и нормални политички преговори. Но во секој случај мислам дека кај Дуи постои една таква нелагодна ситуација. Беѓе, има ли заправо Заев таа можност да бира помеѓу Дуи или другите? Во крај на линија, ајде да прашам и ова. Зошто би мислеле дека е Дуи толку незгоден партнер за СДСМ, а овие некои други кои што треба да биде, би биле подобри? На крајот на криштата, Дуи сепак во сите генерални правци, минус функционирањето на некои министри и така натаму, може би целата Дуи во смисла на дел од власта, сепак во идеолошка смисла, во политичка смисла, на сите крупни магистрални правци на оваа влада се комплетно сојузници. Како дали, што... дали не е преголем ризик, коцкање едноставно, тој тип на казино, да сега Заев евентуално влезе во оваа можност која Жура ја кажува? А јас разбирам, ја не мислам дека се Дуи целосно дека се целосно негативните момци во оваа ситуација. Но исто време не мислам дека целосно треба да бидат абсолвирани од одговорност, бидејќи они на тие истите стратешки правци комотно седеат 12 години со ВМРО да продолжат така, власт. Така. Јас мислам дека проблемот на Дуи во моментот е што нивниот резон детра, причина за постоење, ја нема. Тие живеја на три оски. Едната е дискриминацијата на албанците, која од 2001 за нив влече една условно речено, уставотворена категорија за Дуи, гетоизацијата на гласовите, македонците ги плашат албанците со мајоризација, албанците се преклонуваат кон албанската партија, која е најсилна во моментот, за да ги заштити од мајоризација. Со преминот на овие гласови, кросетнички и СДСМ и Пендаровски, и таа втора оскара нема, и третата беше забрзани евроатлантски интеграции, како замена за идејата на голема Албанија. Да не забораваме една реченица само дека Али Ахмети во една
прилика има изјавено дека со влезот во НАТО, јас дури ќе се повлечам. Да, тоа ќе го лидер, тоа може би да го Тие три основни столбови заради кои постои, дури кои се нивниот нивната причина за постоење, се сега во агендата потрошени. Таква тензија веќе нема во дискриминација со завршувањето на последниот предходохридскиот рамковен договор. Таа мајоризација веќе не е толку страшна. Евроатлантските интеграции, главниот проблем се надминати и се движат. Дуј е во очајна потрага по нов основен политички наратив. Ама тој наратив Заев им го нуди, тој се вика едно општество за сите. Јас мислам дека Дуј е заглавен помеѓу клиентелизмот на целата политичка елита која живеела со овие три наративи последните 15 години и потребата да се ребрендира за нов политички наратив. Јас мислам дека Заев во тоа може да им помогне ако ги притисне на принципијална основа за составување на нова влада. Јас не мислам дека Дуј треба да биде избркан од владата само за да биде жртва на политичкиот пиар на Заев. Но мислам дека Заев треба да постави нови принципи за владата. Вие, дечки, или ќе ги смените на принципите на владење и од сега ќе се однесувате по меритократија наместо со клиентелизам, или јас навистина ќе побарам нови партнери. Но додека Дуј не дојде... Предпоставка дека и Заев тоа ќе го прави. Предпоставка дека и СДС. Да му дадеме бенефит на сомнеш, дека ова, условно речено, метла, означува некаква таква... Прекретница некој. Проблемот на... Јас што мислам? Мислам, затоа ми е малку порадикален ставот, јас мислам дека Заев треба да го врати мандатот. Јас мислам дека он таа одлука на Дуј мора да ја изфорсира. Инаку Дуј никогаш нема да го направи тоа. Тоа ми се чини комотни во оваа варијанта. Жоро, не ти се чини тоа ова Педжа денеска веќе на неколку места и вчера го објаснува и така враќање на мандат во оваа ситуација не е тоа прерадикална и заправо непотребна како алатка за притисок? Правно е непотребна. Тој може да ја гласа целата влада политички. И без враќање на мандат. Не, враќање на мандат значи политичка порака да Дуј дека може да ве смениме со друга коалиција. Па тој во крај на лице мрија може и вака да ги смени, не мора тоа јавно. Не, ама сепак е политички притисок во таа насока. Основната политичка порака на враќање на мандатот која јас мислам дека треба Заев да ја прати, јас нема да преговарам за тоа кого ќе избркам. Јас ќе ве ставам сите во оставка и ќе преговарам кого ќе внесам во влада. Тоа е суштински различен. Преговорите, тогаш преговорите се, сите технички ингеренции доаѓаат на премиерот, преговорите се селат на Бихачка наместо на Илинденска, од различна позиција преговара. Да, ма гледайте, ја разбирам концептот, тој и тоа може би има смисла. Меѓутоа, гледайте, тоа ќе биде операција од најмалку 3-4 месеци. Па ние сега имаме операција. Тоа да се врати мандат, па да се чека, па нов мандат, па преговори, па изгласување нова влада. Може еден месец да трае, еве, не мора да трае 3 месеци. Меѓутоа, ние сега имаме од најавата на операцијата метла до изборот на новата влада некаде 15 јуни за ефрече првите две недели. Значи и сега имаме еден месец потрошен. Реално. Нели чекаме извештајот на Европската комисија за некој ден, чекаме по тоа да се на крај на јуни, почеток на јули да се случи нешто во Брисел, нели во контекст на нашите дали ќе ни додела датум за преговори. Ние сме постојано во одредено исчекување. Заев пред 2-3 дена, она што го направи вчера, после тоа даде изјава дека еве ние нели мораме да почнеме да работиме на тоа да дојде животот за сите. Ако влегуваме во ваков тип на ресетирање на нови енергии. Јас се разбира дека верувам дека владата ќе добие како еден пиер имидж во смисла на тоа еве нова влада со нова енергија настапува конечно да го врати животот. Но она што претходно го кажавме за Дуј, ако ние навистина сметаме дека само во Дуј е проблемот, значи сега да се вратам нели претходно го нападевме Дуј, сега да кажам дека сите оние елементи на сомневања за корупција, тендери, клиентелизам, непотизам, ги забележавме и во структури на СДСМ. И сега... Не е фер да се префрлува тоа на Дуј од една страна. Од друга страна, ние не знаеме каква е намерата, дали е искрена, кога сите министри ќе си дадат нели оставки или кога ќе се врати мандатот, тие што ќе се вратат, дали ќе ги вратиме на истите позиции, оние министри за кои што зборувавме до вчера дека се инволвирани во одредени скандали. Добро, факт е дека целата одговорност на крај ја има и Шекеринска и Заев, бидејќи се тоа сепак покрај. Апсолутно, тој ја презема одговорноста затоа што да. Пазете, ако вие имате министер за внатрешни работи, сега ќе одам да со именување на некој, кој и ако после 6 месеци немате ништо од истрагата за бегството на Груевски, па на крајот ја имате ВМРО ДПМН, нивните
шампиони цело време ве прозиваат, вие сте виновни за бегството на Груевски ви велат, а тој нив ги раководи од Будимпешта. Вие не сте успеале да испорачате елементарна одговорност за еден мега скандал од кој зависат промените во Македонија. Да. Односно судството и така натаму. Во тој контекст исто... Па и судството, именно реформите во судството да, се одвиваат... реформите во судството. Прилично хаотично се одвиваат споро, веќе се потрошени значајни месеци, а ние суштински промени не гледаме. Ова ме сели малку и на теренот на европските избори, кои што се случија во последните 4-5 дена. Ги видовме резултатите. Каква е твојата оценка, Педже? Што се случи во Европа, во Европската Унија со овие важни, се чини, историски избори? Мислам дека центарот во Европскиот парламент се подели на малку по-радикални десни, малку по-радикални леви и беше пополнет од зелените кои имаат голем наплив на гласови. Во суштинска смисла, составот на новиот Европски парламент не е драматична промена за нас. Јас изборих дека невека над 70% се практично, да кажем, овие проевропски сили, проевропски, прогресивни, 25% се овие, да кажем, по-радикални антиевропски или... Дори и помалку, затоа што тие пак за одредени прашања не се согласуваат, така, така што не може да... Разлики, да. Така што во таа смисла не е загрозена проевропската ориентација на Европарламентот. Умерените изгубиле, да речеме, биле повеќе од 50%, сега се помалку од 50%, но нема таму драматична промена. Точките кои нас не интересираат најмногу се Франција и Грција, се разбира. Од каде ситуацијата во Франција е по-комплицирана за нас, парадоксално, одошто во Грција. Таму победата на Лепен со толку мала разлика. Мислам, 1-2% се работи. Постои ризик да го натера Макрон во популистички потези во обид да го надокнади изгубеното до нивните национални избори. Може ли европските избори да се користат за тој тип на анализи? Гледате, бидејќи, јас, да пример, да речем, изборите во Британија европски, излегува 37% од гласачите регистрирани. Само 37%. Од нив еден пратенички мандат повеќе има струјата која е за останување Европа, а не за Брекзит. Иако партијата Брекзит постигна огромен успех. Но сега, дали тоа може да се вадат паралели и за национални избори, и во Грција, и во Франција. Бидејќи и Лепен и Макрон имаат прилична разлика кога се во прашање националните избори. Во корист на Макрон. Точно е. Но мислам дека дискрепанцата помеѓу локалните случувања и евроизборите е најголема во Обединетото кралство. Мислам дека и таму дискрепанцата најголема. Таму е и специјален случај. Таму е и специјален случај, од тие се веќе во една во техничка оставка од Европската унија и во политичка хистерија. Да. Например, бројките на... Исто така и Франција е еден мал исклучок, затоа што таму бројките на националните избори не се согласуваат со бројките на евро изборите. Но, например, во Грција, националните бројки, националните ритици се согласуваат со резултатите на европските избори. Мислам дека во Франција ризикот е за некаков популистички потек од Макрон за да ја зацврсти својата предност на националните избори, а во Грција ова уште покомплицирано што се случува, затоа што таму пак е разликата поголема, негде 7-8%, мислам. До 9%. И до 9% се движи. Денеска Ципрас вечерва попладно изјави дека очекува победа на знам воредните избори. Дека на 30 ги закаже изборите. Да, Ципрас ги закаже изборите. Мислам дека тоа на кое се надева, тоа се два плана. Првиот е дека олабувањето на мерките за штедење кое му го возможува последниот завршувањето на последниот пакет со Европската унија, ќе му овозможи да направи некакви популарни потези како намалување на ДДВ-то кое веќе е најавено во Грција и така натаму, па ќе му овозможи малку подобра позиција за изборите. А вториот бекап план кој мислам дека го има е дека дури по цена на тоа неа демократија да има повеќе гласови, дека тој сепак има поголем коалицијски капацитет да состави дури и малцинска. Да, за прв пат да не забравиме, во Грција веќе не важи она правило плус 50 пратеници дека добива победникот, кое што важеше на минатите избори, така што сега ќе има друга слика географија на парламентот, географија политичка, и ќе може да се прават такви коалиции. И третата коалиција која Ципрас многу вешто ја игра е тој сака неа демократија да ја бутне најдесно во политичкиот спектар, зафаќајќи го цврсто овој проевропски, пропреспански договор, пролиберален простор кој досега
не да го кратија, го покриваше со овие латерални, како Дора Бакојани и така натаму, кои беа про-либерални. Со неговото зафаќање на тој простор, тоа будка неја демократија во малте не во територијата на Златна Зора. И мислам дека неговата политичка проценка е дека на долг рок, тоа како политичка стратегија му се исплати, бидејќи мисли дека наративот околу преспанскиот договор е завршен. Дека не може никој да го врати и така натаму, што е помеѓу другото проценката и на Зајаков. Денеска нашиот специјален известител, колегата Борин Јовановски од Брисел, ја спомна и можноста дури и Меркел да биде кандидирана за нов председател на Европската унија. Што се разбира, ќе биде едно тектонско преметување, ако веројатно шансите за тоа се само во ниво на шпекулации. Колку нашата судбина, значи на продолжување на овие интегративни напори, зависи сега од овој нов состав, вака како што го добивме, Жора? Кои се првичните процеки? Па, оно што го гледавме вчера цела вечер, нели, јас го слушав и нали, кандидатот за председател на Европската комисија, Манфред Вебер, дека одат нели, на тоа шпицен кандидат, првиот кандидат за председател на Европската комисија, ќе биде многу тешко нели, да се состави. Денеска дури слушаме во Европарламентот, можни се разни коалиции, дека и левицата најавува собирање на прогресивците и другите структури. Се разбира дека, меѓутоа сакам да го нагласам оно што е според мене клучно. Манфред Вебер вчера упати јасна порака дека ЕПП, нели, Европската European People's Party, Европската народна партија е најголема и ние ќе бидеме силна брана против национализмот. Тоа го кажа многу многу експлицитно и резолутно дека тие сметаат на сака да направат ограда од таа радикална десница. Во тој контекст оно што го говореше Педжа за Грција, поентата да се турне Мицотакис во токму кон радикалите да што повеќе наликува на Златна Зора, мислам дека ќе биде многу тешко утре и со влада на Мицотакис да биде дел од ЕПП, а да биде националист по прашањето за преспанскиот договор. Тоа е една работа. Второ, ние гледаме дека и Виктор Орбан, кој исто така размислува дали да го напушти ЕПП, па да им се придружи на радикалните десничари, дека разумните гласови во Будимпешта говорат не. Тој ќе сака да остане во ЕПП, затоа што му е тоа најдобриот начин, затоа што Унгарија е во Европската унија за да добива повеќе пари од фондови и ќе го изменаджира тој конфликт што го има во Европската народна партија каде што е суспендиран. Во тој контекст, само со ова да завршам, во тој контекст е исто така и националистите имаат, односно таа крајната десница исто така има сериозен проблем затоа што смета на тие 40-ти напратеници на Найджел Фараш, а тие 40-ти напратеници фактички за неколку месеци веќе нема да бидат во парламентот. Тие вчера дава изјави дека нас ние не сме воопшто стрекни што сме избрани во парламентот. Ние сакаме во Вестминстер да ја добиеме. Така, кога ќе се заминат од Европската унија? И од тој контекст многу големо прашање е дали Брекзит партијата утре во Вестминстер може да добие на власт, ако Британија не ли излезе од Европската унија. Манфред Вебер во своето вчерашно обраќање имаше две поенти. Едната е ова за национализмот. Втората беше дека тие го почувствувале гласот на нивните гласачи кои што бараат стабилност во Европската унија. На тоа веднаш рипна либералите и зелените велејќи дека напротив, гласачите бараат прогресивни промени. Во кој правец ќе оди заправа Европската унија? Ќе оди кон погоремо, да кажем, интегрирање со некакви по-прогресни промени, со се поголема улога на оваа, да кажем, климатските промени како веќе реална политика, или ќе гледаме едно зацврстување и повторно враќање кон центарот каде што и социјалистите и овие, да кажем, народњачкиве партии до сега владеа со тој центар, да се на неизвестен начин реинкарнираат и покрај загубите на овие избори? Не сум сигурен дека во кој правец сте се движи тој развој, може да се предвиди со некаков разумен, со некаква разумно ниво на веројатност. Мислам дека тоа што ќе се случува е дека ќе има необходно повеќе координација на политиките на ниво на Европска унија. Особено затоа што тоа го барат најголемите сили внатре, Франција и Германија. Тие барат поинтегрирана внатрешна финансиска политика, поинтегрирана надворешна политика,
покоординирана политика за заштита на животната средина. Така што тоа ќе мора да се случи, не само заради напленот на зелените партии, туку затоа што функционирањето на Европската унија нужно кога тоа го бара. Европската унија во својата прогресија, ако не продолжи да се интегрира посериозно, ќе се соочи со дезинтеграција. Тој како вртење со... велосипед, така ако е. Не вртиш, паѓаш. Така е. Така што мислам дека таа координација за која зборуваш и таа посериозна интеграција е неминомна, без оглед на тоа во кој правец ќе се придвижи. Суштинското прашање за Европската унија е што правиме со проширувањето? Понатак. Останува ли тоа активно на агенда? Дали е тоа на вистина суштинско прашање, Пејже? Бидејќи од аспект може на гледање, да од џабија перспектива, ние даваме некакво значење. Ја би рекол суштинскиот аспект е како да се управува со Европската унија. Дали да се воведе двостепено, дали да се воведе некакво, како да кажам, клуб 1, клуб 2. Не сум сигурен дека луѓето многу се замараат со таа наша, како да кажам, перпетуирање на тоа дека интеграцијата остануваат. Па на крајот на криштата остана за интегрирање минус Турција и уште 2-3 земји. Нема уште голем список. Која е азиска земја? Да, речеме дека... Кога зборуваме за евроинтеграција, ние не зборуваме само за номинално примање на нови членки. За номинално примање на нови членки останаа Босна, Косово, Албанија, Македонија. Толку. Толку се земјите кои ги немаат почнато преговорите со Европската унија. Кога зборуваме за евроинтеграција, зборуваме за пристап до нови развиени пазари. Тоа значи прилив на нова работна сила. Кој што ја добиваат и онаки. Која ја добиваат. И развој на пазарите кои се во процес на евроинтеграција за да може таму да се прави извоз. Бидејќи од тој развој... Ама балканските пазари се минимални. Не зборуваме само за балканските пазари, ние зборуваме за целата оска. Од Полска до Турција. Која се уште не е целосно на тоа ниво, ако ја исклучиме Унгарија која е економски најразвиена, а демократски најмалку развиена. Тие сите пазари се уште го немаат постигнато целиот свој потенцијал помеѓу кој од кој помеѓу другото зависи целиот развој на германската економија на пример. Јас би додал еден да елемент дека до едно ниво е така. Што мислам дека е многу значен и кој вчера го спомена и Манфред Вребер, меѓутоа го спомена и на Ен Марш, значи нивниот носител на листата. Да. Затоа што тие постојано зборуваат, посебно Европската народна партија, дека зборуваат дека ние ќе обезбедиме стабилност на Европа. Една од идеите на оној состанок, ако се сеќавате на пред еден месец на Макрон со лидерите на Западен Балкан во Париз, каде што се споменуваше меѓу другото и косовското прашање, беше токму идејата, кога нели сите напишаа драматично дека нема да се интегрира Западниот Балкан, нема да има скоро проширување, туку прво е потребна стабилност. Мислам дека се повеќе во идеја ќе се зацврстува идејата дека не може да има стабилност во Европа, затоа што тие зборуваат за стабилност во Европа, не зборуваат за стабилност на друго место, нели? Не може да има стабилност во Европа и тоа за среќа. Со таков став е и крајната европска десница, затоа што и тие велат не сакаме мигранти, па тие може да ни донесат тероризам и така натаму, дека стабилноста е невозможна без интегриран Западен Балкан. И тоа кај Макрон се повеќе и повеќе станува мејнстрим политика. Добро, веројатно ние наскоро ќе дознаеме која е всушност политиката на Макрон, бидејќи до сега помалку се крија картите да. Заради овие избори и така натаму, така што ќе бе. Но сакам со тоа и да завршиме, да ве прашам. Добро. Да ја земеме најлошата варијанта предвид, дека Македонија ќе остане без датум за преговори и дека ова прашање ќе се во коридорите на Брисел со новата европска администрација ќе се развлечи така натаму. Дали е тоа судниот ден за Македонија? Дали е тоа нешто што сега ние понатаму што овде каде треба да застанеме и да почнеме, не знам, да разговараме за кризи и така натаму, или имаме и други опции во рамките на тие политички проевропски, проевроатлански, ако сакате, интегративни процеси? Тоа е одговор од еден сат. Во основа... За паметни луѓе очекувам 3 минути. Не е така драматична ситуацијата тоа ми е за Македонија. Кон што одиме? Кон драма или кон, може би, мелодрама? Одиме кон една апатија, во основа. Македонија нема драматични сценарија пред неа ако ја заврши ратификацијата на НАТО протоколите до крајот на оваа година. И во таа безбедносна
смисла нема радикални сценарија за неа во наредните 5 до 10 години. Но ако изостанат преговорите со Европската унија, ние ќе останеме сами на собствениот капацитет, дали ќе можеме истите промени без преговори да ги спроведеме дома, бидејќи тие на крај завршуваат со суштински структурни реформи. Тоа се за нас лоши вести. Камшикарот ќе го нема. Тоа се за нас лоши вести. Бидејќи ние сами не верувам дека имаме капацитет за тоа. Така што Македонија може да остане стабилна. Зошто да немаме сами капацитет за тоа? Не разбирам. Бидејќи тоа не претпоставува дека Европската унија ќе ни скрати, како кажам, консултантската сервисна служба за подсетување до кај сме со овие реформи, со оние реформи, со фондови, со нивни проекти и така натаму. Прво немаме знаење за тоа. Ние процесот на преговори со Европска унија е најголем ремонт не само заради консултантската услуга, туку затоа што тие испраќаат понекогаш и илјадници консултанти кои на дневно ниво ги раководат со процесот на преговори и структури на реформи во самите министерства. Ние тој ноу-хау го немаме. Второ, ние немаме пари да го надоместиме недостатокот на развој за такви фараонски проекти како автопати, како пруга и така натаму, кои треба да донесат некаков буст на економијата за да воопшто да го достигнеме тој стандард. Кои се дел од европските коридори. Така. И трето, нема да го задржиме политичкиот консензус за таа динамика на структурни реформи. Ќе завршиме со некаков внатрешен овие внатрешниве. Па ќе завршиме некаков внатрешен лепа кој ќе попушти. Колку дакање, НАТО ќе надржи од надвор стабилни, а внатре ќе изгниеме како. Мислам дека дали премиерот Заев тоа отворено го каже или сум го слушнал во еден од разговорите, не се сеќавам точно, дека ако не добиеме датум, односно ако не ги почнеме преговорите до крајот на оваа година или после приемот во НАТО, дека апсолутно дека оваа владеачка структура дека они имаат намера да распишат избори во Македонија, затоа што не успеале во својата нели клучна надворешна политичка цел. Односно тоа не е надворешна политичка цел, тоа е цел за интеграција, а тоа е внатрешна пред се, со внатрешни реперкуси. Јас не само што сум оптимист, туку мислам дека нема да дојде до тоа. Мислам, не сакам да разгледувам таква сценарија, затоа што мислам дека конфигурацијата сегашна во Европската унија е таква, и она што вие го споменавте, дури фигури како Ангела Меркел, ако се вклучат во таков еден процес, мислам дека Балканот сепак ќе биде високо на агендата на Европската унија. И дури и во случај да имаме некакво намалено темпо, некакво второ ниво на преговори, некакво предворие на Европската унија, разни еуфемизми какви што се употребувале изминативе 20-30 години за Балканов, не е ова од вчера, дека ние нема да останеме ниту без мониторинг, таман евроскептиците да почнат да победуваат во овие структури на Европската унија, дека нема да останеме ни без мониторинг, ни без подадена рака, ни без конкретна и директна помош од Европската унија. Затоа што алтернативното сценарио, според она што го гледаме денеска помеѓу Косово и Србија, па и некои, да речеме, ретроградни авторитарни структури во Македонија и така натаму, можат да доведат до сериозни проблеми на загрозување на мирот во Европа. Жоро, Педжа, за вечер ви е доста. А и вам, веројатно, почитува да ви гледа, че за вечер ви е доста. Останете со програмите Денен ТВ. Утре е вторник, во вторник колегата Чомовски. Ја има палката на водењето на програмата. Јас сум Сашо Ордановски, ова беше понеделничкиот ден за отвореното студио на Денен ТВ. Пријатно и лека ноќ.